Поттикнување на граѓанското учество на жените од локалните заедници во процесите на планирање или донесување одлуки. Во рамки на овие активности, во просториите на Здружението Женски форум се одржаа средби со фокус групи. Целта на ваквите средби е да се изнајдат начини како жените би се вклучиле во донесувањето одлуки кои се важни за нивното секојдневно живеење. Целта на овие активности е да се идентификуваат мотивите и начините на кои граѓанките би можеле повеќе да се вклучат во, да се поттикне таа граѓанска активност на локалните жени, преку развивање на некакви стратешки модели за информирање, мобилизација и активирање на локалните жени, за тие да повеќе да се вклучат во она што подразбира донесување одлуки за нивното секојдневно живеење. Денес во Тетово организираме две фокус групи, значи активностите се содржат во една проценка која се реализира низ фокус групи со различни профили жени, значи оние кои имаат потенцијал да бидат поактивни и помаргинализирани групи жени, односно невработени, рурални, до кои информациите потешко стасуваат или кои имаат многу помалку можности фактички да се информираат или да се вклучат во тие процеси. Со фокус групите се разговара за тоа кои се нивните искуства со општинските власти. Прашањата се однесуваат на тоа кои форми на граѓанско вклучување би биле најсоодветни за различни категории жени, зборувам за урбани или за оние кои се подалечени, до кои не е така лесно да се допре, значи мораме да направиме разлика за различните околности во кои живеат жените. И на крајот бараме предлози од нив, значи, кои се оние прашања за кои би сакале да добиваат информации, на кој начин, дали тоа би сакале да го прават самостојно во директна комуникација со општинските власти или во соработка со граѓанските здруженија, и што е она што би ги мотивирало поактивно да се вклучат. Проектот се спроведува од страна на организацијата Акција Здруженска и Консалтинг за стратешки развој во соработка со Здружението Женски форум од Тетово. Овие активности се спроведуваат во 10 општини во Република Македонија и се финансираат од Женското тело при Обединетите нации.